Заев слободно може да поведе постапка за импичмент. Ја останувам на мојот став дека договорот со Грција е штетен за Македонија. Председателот на државата Ѓорги Иванов уште еднаш потврди дека нема да отстапи од намерата да не го поддржи договорот. Го повикувам Заев со истото двотретинско мнозинство кое е неопходно за менување на Уставот на Република Македонија, веднаш да поведе постапка за утврдување на одговорност на председателот на републиката, односно импичмент. Мојот став во однос на штетниот договор за името е конечен и останува непроменет и покрај сите искажани закани и притисоци. Оваа реакција на Иванов доаѓа по синоќешниот интервју на премиерот Заев во Само вистина на Канал 5, каде за прв пат кажа дека доколку е потребно, во собранието ќе побарат импичмент за председателот на државата. Тоа ќе го направиме ако мораме, исклучиво за импичмент на председателот. Ако мораме. Владиниот портпарол Миле Бошњаковски уште еднаш го повика Иванов на политичка одговорност во овие важни моменти за земјата. Време е сите политички институции во Република Македонија, вклучително и претседателот Иванов, да покажат елементарна политичка одговорност за моментот во кој што се наоѓа Република Македонија. А речи се сите политички субјекти се согласуваат во едно, граѓаните на референдум, кој според Бошњаковски ќе биде обврзувачки, треба да одлучат дали го прифаќаат или отфрлаат договорот со Грција. Од собранието информира дека е можно уште оваа недела да се свика комисијата за избор и менување за да се изгласа новиот состав на Државната изборна комисија, која ќе треба и практично по одлуката на собранието да го спроведе референдумот. Според поранешниот претседател на ДИК Александар Новаковски, доколку референдумот треба да се случи во септември или октомври, процесите ќе треба да се забрзаат. Ако е Државната изборна комисија договорена, таа се избира со двотретинско мнозинство. Според моите информации, бидејќи ќе биде составена од партиски предлози, тие веќе се договорени. Мислам дека тука не гледам никаков проблем да се изгласа тој состав на Државната изборна комисија. Е се, во колку опозицијата обструира во изборот, тоа е веќе друго прашање. Според него, доколку референдумот е успешен и граѓаните одлучат за, тогаш тој ќе биде обврзувачки за председателот на државата. Ако биде успешен референдумот, тоа значи дека треба да излезат повеќе од 50% од граѓаните кои се запишани во избирачки список. И ако одлуката биде позитивна, јас сметам дека председателот на државата тогаш нема никаква правна можност да не ја почитува таа одлука. Во меѓувреме сите очи ќе бидат вперени во собранието каде што треба прво да се избере новиот состав на ДИК, пошто официјално ќе се распише референдумот.